Бранко Црвенковски не открива дали се точни информациите дека ќе формира нова политичка партија од неговиот кабинет за Канал 5. Само Кусо одговорија дека поранешниот председател останува на истиот став, да не дава изјави во јавноста по било кое прашање. Сепак неговиот наследник, председателот на СДСМ Заев, верува дека најавите за враќање на Црвенковски на политичката сцена се приказни и шпекулации. Затоа Црвенковски не може да биде друго освен СДСМ. И тоа ни е јасно на сите обшественици. Мала ни е Македонија и ни е тоа јасно, затоа не верувам во вакви приказни кои што се пуштени во јавноста, дека председателот Бранко Црвенковски ќе формира нова партија. Тоа не е точно, но дефинитивно треба да го прашате председателот Црвенковски. Аз го кажувам заради тоа што тоа е еден од основачите, председател на партијата долг период, бил премиер на државата, преку честа, водејќи го Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, бил председател на државата исто така и е наш обшественик. Иако неколку години поранешниот председател е далеко од очите на јавноста, во ноември минатата година го замрзна членството во СДСМ поради несогласување со официјалните ставови на Заев и партијата за македонско-бугарските односи и историјата, зашто оттаму му возвратија дека Црвенковски е историја. Повлекување од заменик председателската функција во СДСМ неодамна најави Шекеринска, но со објаснување дека дава шанса за нови кадри. А дилеми во јавноста предизвика и разрешувањето на директорот на пазарниот инспекторат Стојко Пауновски, кој беше назначен на позицијата од владеачката партија. Во пресрет на локалните избори пак во Охрид, долгогодишни партиски активисти формираат независна листа во Советот на Обштината. Од СДСМ негираа дека ваквите случаи се одраз на поделби на партијата на повеќе крила и уверува дека партијата е обединета.